Добар ден. Градот Скопје денеска започнува со првата фаза од проширување на булеварот Никола Карев, или попознат кај скопјани како улица Пластичарска, во должина од околу 1440 до 1500 метра, и тоа во делот од вклучката кај Битпазар до влезот во касарна Илинден, како првична фаза. Во овој дел целосно ќе биде введена досега непостоечка атмосферска канализација. Започнавме веќе со шахтата каде што ќе започнува и ќе се движи цевката, која што можете и да ја видите колкава е, со големина од 1900, до спојката кај Американската амбасада. Во исто време на овој потек ќе биде извршена и целосна реконструкција на подземните инсталации, и известени се правните субјекти, бидејќи го знаете правилото кое што важи во градот Скопје, 5 години од кога ќе завршиме со реконструкција на определена сообраќајница, нема да дозволуваме прекопување. Ова е, напоменувам, само првата фаза, во тек е проектирањето и очекувам дека на пролет ќе продолжиме од влезот на касарната Илинден се до спојката со булеварот Словенија, заедно со големата клучка која што планираме да ја направиме кај Т раскрсницата кај Тетовска трошарина. Ова е една од најслабите точки во сообраќајот во градот Скопје и токму заради тоа се одлучивме да влеземе во негова реализација. Разговаравме претходно со заедницата, разговаравме со сопствениците на деловните објекти овдека со цел да што е можно помалку како град во текот на изведувањето на градежните работи го пореметиме нивното секојдневно работење. Битно е да се напомене дека на крајот некаде нашите очекувања се дека до крајот на март, средината на април оваа прва делница ќе биде готова. Ќе добиеме современа сообраќајница која што ќе има четири сообраќајни ленти, која што ќе има велосипедска и пешачка патека по 2 метра од двете страни секоја од нив, и во делови каде што тоа го дозволува сегментално ќе имаме и средишно булеварско зеленило, со тоа што фактички влегуваме во целосно решавање на овој горлив проблем кој што повеќе децении го мачи нашиот град. Апелирам до граѓаните, бидејќи знаете дека градот Скопје воведува нови стандарди во брзината на изведувањето на овие сообраќајници. Знаете летоска колку брзо се движевме со реконструкциите на улиците, таква брзина ќе покажеме и овдека. Меѓутоа, сум свесен дека ќе имаме пореметување во сообраќајот, затоа апелирам до граѓаните да бидат трпеливи. На крајот на денот, веќе од пролет ќе возиме по една сосема поинаква Пластичарска од она што сме ја познавале од 1965 година па наваму. Благодарам.